Добре дојдовте во видео инструкциите за користење на калкулаторот за потрошувачка на материјалот КНАУФ. Изберете го системот или системите кои ви се потребни на следниов начин. Со кликнување на првиот чекор, изберете го системот кој ви треба, односно со избирање на системот во пребарувачкото мени. Калкулаторот автоматски ве носи до делот од куќата што го прикажува пресекот на системот, а подолу добивате детална пресметка која содржи список на сите материјали со потребната количина по квадратен метар простор и износ според квадратурата која ви треба. Секој следен систем кој ви е потребен можете да го додадете на неколку различни начини: со кликнување на името на системот во системот за пребарување, со кликнување на името на системот во 3D куќата, со кликнување на плусот за да го додадете системот во левиот дел, односно менито на калкулаторот. Списокот на избрани системи се наоѓа во левиот дел од калкулаторот под избраните системи. Со кликнување на дупликат и името можете да ги преименувате системите, во случај да ви треба да го користите во неколку различни комбинации со различни параметри. Со кликнување на избриши, секој систем може да се избрише. Можно е да се додадат и комбинираат неограничен број системи, како и различни типови системи во една пресметковна калкулација со листа на материјали за секој систем. Внесете ја потребната квадратура. На секој од избраните системи од листата на левата страна на калкулаторот потребно е да се додели квадратура и да се одберат параметрите. На пример, дебелина на ѕид, број на панели, тип на подлога, тип на изолационен материјал, тип на фасадни системи, дебелина на олово, тип на облога, категорија на антикорозивна заштита или тип на челичен профил. Со кликнување на прегледаната вкупна пресметка во долниот лев агол на калкулаторот се добива список на потребната количина материјал по квадратен метар простор за сите избрани системи и нивна пресметка на таа количина според квадратурата, тоест квадратура од просторот што ви е потребна. Покрај списокот со сите потребни материјали и пресметки и износот за потребната квадратура на просторот во калкулаторот, можете да најдете и детали за системот, но и производите што го сочинуваат системот, како што е описот на системот, областите на примена на системот и техничката документација на системот. Со кликнување на знакот плус покрај секој производ во рамките на избраниот систем, ќе добиете преглед на описот на производот, кодот на производот, типот на материјалот, како и опцијата за сите детали за производот преку линк кој води до веб страницата. Регистрирајте се и испратете барање до нашите партнери. Со избирање да се регистрирате и да ја дознаете цената, се отвора контакт форма за регистрација, во која внесувате вашата имейл адреса и лозинка доколку претходно сте го завршиле процесот на регистрација во системот. Доколку сѐ уште не сте го завршиле процесот на регистрација, тоа можете да го направите со избирање на „Регистрирајте се“ на дното на формуларот за апликација. Процесот на регистрација, а со тоа и неиспраќање барања за пресметка на потрошувачката на материјал до нашите партнери, не може да се изврши доколку не дадете согласност за обработка на личните податоци и не ги прифатите условите и правилата за користење на калкулаторот и потоа дадете одобрение за користење на личните податоци со штиклирање на полињата. По завршувањето на регистрацијата на е-поштата што ја наведовте, ќе добиете потврда и линк кој мора да се потврди со кликнување за да може процесот на регистрација да биде успешен и да можете да продолжите понатаму. По регистрацијата, со кликнување на испраќање пресметка до нашите партнери, се отвора формулар во кој го внесувате името на вашиот проект. Избирате партнер на кој сакате да му испратите барање со листа на сите материјали за системите кои сте ги избрале и барате понуда со цени. Можно е да се избере партнер со директно внесување на неговото име во полето на пребарувачот „Најди партнер“ или со пребарување. Внесете го текстот на пораката која сакате да ја испратите, на пример, некое дополнително барање или прашање. Пресметката ја испраќате до партнерот, пошто тој повторно ќе ве контактира со понуда на вашата е-пошта, која ќе биде наведена во документот за барање за понуда. Откако ќе се испрати пресметката, имате можност да пристапите и да ги прегледате сите ваши прашања или проекти преку Мои проекти со детали како што е името на проектот, име на партнерот на кој му е испратено барањето и време на креирање на барањето. Имате можност за преглед, преименување или дуплирање на деталите од испратената пресметка преку опциите во менито. Сега можете да започнете да креирате сопствена калкулација за потрошувачка на материјал. За сите дополнителни прашања ве молиме контактирајте не info-mk@knauf.com.